денес Општина Прилеп, поточно Општата болница во Општина Прилеп, добива едно санитетско возило и тоа од амбасадата на Република Сојузна Германија, која што во ова прилика сакам да се заблагодарам на амбасадорот на Република Сојузна Германија за ова брза интервенција, брзо донирање на ова санитетско возило кој што ја онака е потребно на нашата болница, посебно во овие COVID-19 услови каде што уште повеќе имаме потреба. Нашата стратешка соработка помеѓу Македонија и Сојузна Република Германија продолжува и понатаму. Тој стратешки однос е познат на Сојузна Република Германија према Македонија и уведен сум дека тоа и во иднина ќе продолжи. Посебно благодарност исто така сакам да упатам до Гоце Тодоровски, неговата невладина организација ЦЕГИ за несебичното однесување и посветеноста за добивање на ова санитетско возило. Така се покажува општествена одговорност на било кој човек. Ja, es freut uns sehr, dass wir се радуваме што можевме да дадеме придонес во подобрувањето на условите во здравствениот систем во Прилеп. Од повеќе страни имаме слушано дека транспортот на пациентите во Северна Македонија е проблематична, слаба точка на здравствениот систем и затоа сме среќни што ја имавме оваа можност и овој фонд да го поддржиме Прилеп со едно санитетско возило. Ново санитетско возило кое ќе ни биде од голема корист во спасувањето на животите на пациентите од општина Прилеп со оглед да со вакво ново современо возило ќе бидат навремено транспортирани, квалитетно транспортирани до соодветните клиники во Скопје и со што ќе им се обезбеди квалитетна здравствена заштита.